Здраво човеци, денеска ќе го видиме ова чудо, ова е R9 Fury-то. Ова е единствената картичка во моментов која има HBM меморија и ова представува крик технологија. Ама малце избогум на стара технологија, зашто има старо јадро, а најнов тип на меморија. Ова е моделот од Sapphire 3X, кој што гледате има 3 вентилатори, тие се по 9 сантима, должината на самата картица изнесува 31 сантим, висината изнесува 10, дебелината изнесува 5 сантима. Ама, кога ќе ја свртиме во доздола, ние гледаме дека уствари самата картица е само 19 сантими. Тоа е убавата работа со HBM технологијата. Картиците сега може да бидат многу помали. Ама бидејќи користи стара генерација на јадро, нова генерација на меморија, ова чудо треба на некој начин да се лади. Sapphire, заради тоа го има еден од најголемите хладњаци што сум ги видел на графичка картица. Да, dual slot е, устори 2,5 и треба еден пар 8 пински. Има 7 топлотни цевки, од кои 5 идат навака, а 2 се враќаат навака. Ајде да продолжиме со технолошкиот стриптиз. Значи, вака изгледа гола графичка. Сега, интересниот дел на незе е, устари како што гледате, има огромен чип. Тоа е целото. И овие, тука 4-ве, 2 горе, 2 доле, значи овие и овие, се устари и HBM мемориите. Порано, како што знаеме, све беше вака ова одоколу меморија. Сега е, за да се скрати патот на информација, залепено скоро до јадрото. Среќа тие се уиста висина со него и треба поголем блок асален, ако сакате да се лади ова на старомоден воздушен начин. И заради тоа Sapphire има сега за сега најдобар кулер. Друга работа, како што можеме да видиме, еве да свртиме од позади. Ова е иначе бекплейтот. Како што гледаме, ги лади ВРМ-овите. И тука, тоа е тоа. Идеме по интересниот дел. Како што можеме да видиме, има тие power phases, што се, и овој ги има 12. Горните 5 се за меморијата, друго е све за јадро. Ова е HDMI 1.4, кој не овозможува само на 4K до 30 фреймови. Другиве све се дисплей портови. И на тие може да се фука по 60 фрейма на 4K, ако не и повеќе. Ова е конекторот уствари за вентилаторот, за вентилаторите. Али ова е тоа што е најинтересното нешто. Како што кажавме, кулерот има 3 вентилатори на него, која е стандард више одамна. Се прослави името 3X со R9-ките на 200-та серија. Ево како изгледа од страна, ево во доздола. Како што гледате, огромен блок. Целото е од бакар. Има овие цртички тука што му се устари ги означуваат како треба да лежи побаво да ја лади HBM меморијата и јадрото. И еден конектор наместо за секој вентилатор посебно. Малце штрочи овој средниот вентилатор, ама исто и другиве, ако земеме. Лоша работа малце кај овој кулер е што има coil line, такозвано се слуша кога работат вентилаторите,
малце зуе, кој ќе се натне, у затворено куќиште и кога се игра нешто не смета, ама ако го приметиш па ти остана у глава. Еве ги двете позади, како што кажавме. И еве ги петте од напред. Ајде да видиме сега како се однесува у игрици. Спецификацијава на компјутеров е i7 4790, дефолтни брзини, 16 гига рамче и Furio. Како што гледаме горе тука ни покажува дека има 60 фрейма во моментов. Еве ги сетинзите. Како што гледате све на very high освен motion blur, зашто искрено многу го мрзам. И како што гледате на Full HD резолуција. Ајде да видиме сега со основен anti-aliasing како ќе биде. Vertical sync ќе го изгасиме. Ајде да почнеме се. Ајде сега да видиме што ќе биде кога ќе зголемиме све максимум на HD резолуција. Падна бајаги. Едва ни 50 фрейма не добиваме.
Ајде се да видиме интересниот дел. Сега ќе ги качуваме резолуциите. Ова е 2К со све до даска. Тридесет фрема, конзола. Ајде да видиме што ќе се деси кога ќе ги згасиме анти-алайзинг стварите. Одма се враќаме на претходната резолуција за сите можни ствари пуштени. Ајде сега да видиме со 4К резолуција. Со 4К резолуција е ни 30 не добиваме. 32, 27. Ништо, средни 20, високи 20. Ако ништо друго константно е. Падна под, само во ниски 20. Тоа е тоа. Ајде да видиме сега во други игра како ќе се понаша. Вторава игра што ќе ја видиме, Battlefield 4, како што гледате, ова е на стандардно 1080p Full HD резолуција со изгасен анти-алайзинг во моментов. Ајде да видиме како ќе се однесува. Како што гледаме на 100 во моментов.
и не падна под 100. Ајде да видиме сега кога ќе го нафукаме со максимум антиалайзинг, како ќе се понаша. Со све на максимум паѓа под 100, што е нормално. Со све на максимум, кога што идовме, паѓа под 100. Ајде се да видиме, да ја кренеме резолуцијата и да оставиме све антиалайзингот. Како што гледаме сега за сега стои на 60. Како што гледаме, со ова се држи таму околу 60, не паѓа поише. Ајде го убиме. Ете така. Сега ќе видиме 4К резолуција со антиалайзинг. Искрено, колку што идеме погоре со резолуција, може и да го изгасиме антиалайзингот комотно. Гледаме дека падна на 32. Што значи 32, 37, 30, 32, 35, 32. Кога се сокрија нормално расте. Гранатата. Така. Ништо, значи се држи со
4K резолюция и с anti-aliasing на 30, айде да изгасиме се anti-aliasing, да видим колко ќе рипне. Рипна на 50 одма, 45 во моментов е, падна 35, 38, 43, ама е болje, како и да е. Окей, да видиме да изгасиме скроз све од anti-aliasing. Крена на 50, паѓа на 30, нема. Тоа му е тоа максимумно, значи. Без разлика што и да правиме, се држи негде 30-40, паѓа на 20, на 4K, со anti-aliasing, без anti-aliasing, се крева 40-50, тоа е тоа. Идеме на следеча игра. Трета и последна игра за денеска ќе ни биде Metro Last Light. Како што гледате во моментот Full HD резолуција, без anti-aliasing. Све другото таска. Се држи негде на 50 фрема. Како што гледаме, се држи таму цело време константно на 50. Ајде да видиме што ќе се деси кога ќе појачаме anti-aliasing. Падна одма на 30. Држи средина на 30.
понекогаш високи. Најчесто ниски 30. 40 ете видовме. Триеска, 29. Триесет осум, 7, 21, ефтин падна. Ајде да видиме како ќе се однесува сега на висока резолуција без анти-алайзинг. Или вака. Песка. Одно. Анти-алайзингов што го користи е ужас. И го убива во секој поглед. Само што го изгасивме, одмah крена бајаги тоа. Држи константно 50. Да не се убушиме. Тука е 50-40 нешто. Како и да е, држи бајаги подобро од она со анти-алайзинг кога. Ајде сега да видиме кога ќе кренеме на 4К резолуција, нормално без анти-алайзинг. Значи сега е негде како што беше на Full HD со анти-алайзинг. 33, 38, 47, дури подобро. Падна на 20. Не, значи метро сега за сега најзахтевна не е. Е 40. Значи за 4К добро се држи само без анти-алайзинг, како што кажав. Колку идеме погоре со резолуција, толку помалку ни треба анти-алайзинг да пегла ствари. И еве дури 50. Тоа е тоа. Ајде да видиме сега колку беа максималните температури. Значи вака, максимална температура како што може да видиме стигна до 79 степени. Просечна на кај 60, брзина на вентилатор е 2. Максимална 33%. Стандардни клокови до даска. Сега што е работата? Значи еве графичката од тест системот и значи кога работи се слуша зуење, тако звано coil whine од вентилаторите. Малце мава на живци, ама кога е со затворен капак не се слуша. Само доколку обрнувате она ептен внимание. Па така. Тоа е тоа. Се гледаме во следеќето видео, доколку имате нешто желби, идеи, што било совети, слободно кажете, пишете и така. Ајде, чао.